Карго аеродромот во близина на Штип најверојатно нема да се гради. Ова вест беше сопштена од владиниот подпарол, а денеска генералниот директор на ТАФ Македонија со одговор дека сепак се уште нема донесено конкретна одлука за овој проект. Истокот скоро една деценија го чекаше карго аеродромот, но не го дочека. Ружата на ветровите го оде со овој проект кој беше најавуван кај селата Мустафино, Ерджели и Врсаково. Државата потроши на 3 милиони евра за експроприација на земјоделско земјиште. За турски ТАФ, откако ќе помина 10 години, веднаш го гради карго аеродромот, кој се планираше да биде и алтернативен на аеродром, кога на Скопскиот ќе има магла. На вчерашната пресконференција владиниот портпарол соопшти дека известно е дека карго аеродромот нема да се гради, а парите на ТАФ ќе бидат пренаменети за Скопскиот или Охридскиот аеродром. Пате ние сме знаеме, ќе имаме точна и прецизна информација како ќе се каде што и како ќе бидат инвестирани тие средства кои што ТАФ треба да ги инвестира во согласно со договорот што го има. Од друга страна пак генералниот директор на ТАФ Македонија на денешната пресконференција рече дека се уште нема донесено конкретна одлука за карго аеродромот. Инаку обврска на ТАФ Македонија беше да изгради полетно слетната патека во должина од 2400 метри, со ширина од 45 метри и со можност за нејзино проширување до 3000 метри, за да може да функционира како алтернативен аеродром за цивилна авиација. Карго аеродромот имаше и име. Предходната власт го крсти Филип II. Лекарите од Штипската клиничка болница со години не добивале пари за дежурства според колективниот договор. Сега бараат од новото раководство таа разлика да им биде исплатена. Во спротивно, парите ќе ги бараат по судски пат. Од раководството на Штипската болница потврдуваат дека има такво барање, но се уште се прават анализи дали бил прекрашен колективниот договор или не, пошто ќе излезат и со официален став. Лекарите од Штипската клиничка болница се закануваат со тужби, ако не ги добијат парите за дежурства што во предходните години не им биле исплакени според колективниот договор. Подржаните со станоци во сите оделенија, лекарите испратили и официјален допис до раководството, во кој бараат да го добијат тоа што им следува. Дежурствата во Штипската клиничка болница не се исплакале десетина години, но предмет на анализа се последните три. Првичните проценки се дека на лекарите треба да им бидат исплатени над 120 000 евра. Се разговарало парите што им ги должат да ги добијат на рати. Од Штипската болница потврдуваат дека има такво барање, но допрва ќе прават анализи дали бил прекршен колективниот договор, а секој случај ќе го проверуваат поединечно. Правиме анализи, утврдуваме дали или не биле прекршени одредбите од колективниот договор во однос на исплатата на дежурствата. Тогаш ќе знаеме за која сума се работи, пошто и ќе бараме конкретни решенија. Велат од Штипската клиничка болница. При својата последна посета на Штипската болница, министерот за здравство најави дека е можно да се разговара и за нов колективен договор, во кој ќе биде вметнато и најавеното покачување на дежурствата, што за лекарите и медицинскиот персонал, што треба да стартува со мртовската плата. Во подрачната канцеларија на Народниот правобранител се подготвува извештајот за работењето во изминатата година. Најмногу представи граѓаните поднесувале за незадоволството од работењето на правосудните органи. Месец јануари е месец за сумирање резултатите од работењето во предходната година од надлежностите на подрачната канцеларија на Народниот правобранител. Актуелните настани со вклучување на децата околу прославата на божитните празници за Народниот правобранител не се туги, но во подрачната канцеларија во Штип на представка за повреда на детските права. За сите представки околу повреда на детските права ќе се одлучува во Централната канцеларија во Скопје. Во подрачната канцеларија на Народниот правобранител во Штип не е поднесена представка по однос на прекршување на правата на децата или нивна злоупотреба во тие бадникови поводи кои што беа актуелни во минатиот период. Меѓутоа, доколку беше поднесена таква представка, ќе отстапевме на работа во главната канцеларија на Народниот правобранител, бидејќи таа област, детски права, повреда на детските права, како и дискриминацијата и тортура и свирепо и нечовечко постапување со граѓаните,
се работат исклучиво во централата на Народниот правобранител, така да мислам дека Народниот правобранител по однос на тоа прашање има веќе заземено став и за таа работа ќе се произнесе самата централа на Народниот правобранител. За минатата година карактеристично за подрачната канцеларија на Народниот правобранител во Штип е тоа што представките кои биле поднесени се во областа на правосудството. Секако повеќето представките се однесуваат и за работењето на извршителите. Најголем број на представки од страна граѓаните по однос на областа правосудство, кој што така е заведена во нашиот систем. Во кој што области спаѓаат како незадоволство донесените судски одлуки, незадоволство донесени јавно обвинителски одлуки, одолжување на постапка во првостепена, второстепена, третостепена кривична и граѓанска постапка во судовите, одолжување на постапка по поднесени кривични пријави во јавните обвинителства, како во основните, така и во вишето јавно обвинителство, кои што спаѓаат во надлежност на подрачната канцеларија на Народниот правобранител во Штип. Меѓутоа, тука спаѓаат и представките по однос на работењето на лицата со јавни овластувања, како нотари, адвокати и извршители. И во текот на 2017 година имавме доста представки за постапувањето на извршителите по однос на блокирањето на трансакционните сметки на самите граѓани. А во некои случаеви имаше повторно блокирање на трансакционни сметки, каде што единствен прилив на средства се парични средства од социјална помош, детски додаток, издршка, кои што парични средства согласно законот за извршување неколку пати веќе имам повторено се иземени од извршување, меѓутоа самите извршителите тоа не го знаат, немаат увид во трансакционните сметки на граѓаните. Георгиновска-Маневска нагласува дека извештајот за работењето на подрачната канцеларија на Народниот правобранител за минатата година секако офаќа и работа на предмети кои се поврзани со радиодифузната такса, со согласно поправните домови, како и локалната самоуправа околу легализација на земиштето. Како да ги заштитиме децата од сајбер предаторите кои денонокно ги демнат на социјалните мрежи? Се поголема бројот на случаи на деца на кои ветувајќи им скапи телефони или пари, стануваат лесна мета на педофилите кои најчесто напаѓаат преку лажни профили. На социјалните мрежи врие од педофили, преку лажни Facebook или Skype профили, најчесто стапуваат во контакт со малолетната популација. Ветувајќи им скапи телефони, други предмети или пак пари, ја намамуваат жртвата. Таков беше случајот и со 13-годишното момче од Охрид, кој педофилот преку лажен профил, ветувајќи му нов iPhone, успеа да го намами во неговиот стан и да го силува. Како да се заштитиме од сајбер предаторите кои денонокно ги демнат децата? Прашање на кое и родителите, и социјалните работници го имаат истиот одговор, што е можно почисти контроли на телефоните и компјутерите. Мислам дека не е убаво за младите. Поготово за помалите деца. Уопште не е убаво. Значи пуштат секакви работи таму. Та нормално треба, ама не слушаш младите и готово. Деца не слушаш, што да правиш? Ја мислам дека повише за прегледување. И повеќе да се води сметки, водиме сметки и родители, и баби, и дедовци, и не сме на мира. Најлесна мета на сајбер предаторите се децата кои потекнуваат од дисфункционално или економски нестабилни семејства, сметаат социолозите, тврдејќи дека се поголем е бројот на деца кои со помош на некој од социјалните мрежи стануваат жртва на педофили. Оние деца кои што имаат несредени односи во семејството, со низок социјален статус, малку примања во семејството, желби за остварување, нивните желби се сепак големи, прифаќаат се. Мислам дека са почеста контрола на родителите може да го намали тој број. Во изминатата година во Штипската полиција нема регистриран ваков случај. Сепак 2015-тата ја одбележа два педофилски настани. Едниот 73-годишниот педофил од Македонска Каменица и 35-годишниот италијанец, кој на деца од Штип и Скопје им испратил повеќе од 4000 евра, а за возврат од нив барал да се соблекуваат голи и да се допираат.
овчарството пропаѓа, стоката не оди со ниски цени на месото и млекото без субвенции, а трошоците големи. Овчарството гранка без профит, нема друго чаре освен да ги продадеме стадата, велат сточарите од Штипско. Кризата во овчарството се продлабочува, ниту последниот Божик не им донесе надеж дека работите во оваа сточарска гранка ќе тргнат на подобро за нив. Јагнињата останаа непродадени, трговците овој пат како и предходните години не ги олеснија маките. Не оди, цените се ниски, а храната скапа, се пожалија од гледувачите во Штипско. Не иде стоката, нешто не иде, особено јагнешкото не иде. Ти замисли се да земеш ти за јагне испод 150 динара, 160, пропагиш на нула. 12 динара јончето купуваш, јачмено 12 динара, дека не е крајот на нас. Млекото го земаа по 25 динара и... Со години ли овој проблем, бака, некако не се најде? Па со години оди овој проблем, јас не знам што мисли владата, министерството што мисли, појма немам. Треба ли да има заштитна цена, сепак и македонско јагне, наш бренд? Па треба да има заштитна цена, јагнето треба испод 200 динара доле да не е. Со овие проблеми, а и без помош од државата, овчарството пропаѓа. Сточарите не гледаат друг излез, освен да ги продадат стадата. Јас ги продадам. На таа цена он не качува. Не иде. Субвенциите од помош ли си имали субвенции? Субвенции не сум земал за 2016, ја од 2017 и пак не сме земали субвенции. И дека, зашо да ги чувам? Зашо? Нема потреба да ги чуваме ние овците. Тоа е катастрофа баа година. Состојбата во овчарството е загрижувачка. Сточарите бараат помош од државата. Заштитна цена, исплата на субвенциите. Опаѓа бројот на овци во државата, сточниот фонд на истокот во последниве години е намален за 20, а извозот на јагне само во Штипско за 30%, велат од Штипското здружение на сточари. Во Штип работат 7 холандски компании, од кои две од нив ќе се проширува и производството, најави денес амбасадорот на Кралството Холандија, кој беше во посета на Штип и оствари средба со градоначалникот Благој Бочварски. Две холандски текстилни компании кои работат во Штип ќе го прошируваат своето производство, со што бројката на вработените ја зголемат, а една од компаниите наместо лон производство ќе се ориентира во производство на брендирани текстилни производи, со што вредноста на производот, но и на трудот на работниците ќе се зголеми, најави амбасадорот на Кралството Холандија во Република Македонија, Вилем Воутер Плам, при денешната посета и средба со градоначалникот на Општина Штип Благој Бочварски. At least of two of them I know that they have plans for. Но што можеме да го кажеме е дека најмалку две од холандските компании што веќе функционираат во Штип планираат проширување. Една од тие е компанијата МТ, за која што сме дојдени денеска и го најавува својот нов проект. На новинарско прашање за колкава инвестиција станува збор и за колку нови работни места ќе бидат отворени со проширувањето на оваа фабрика, Плам вели дека конкретно компанијата МТ во првата фаза би имала до 65, а во втората фаза би вработила 100 работници. Штипскиот градоначалник Бочварски истакна дека проширувањето на производството на две холандски компании кои работат во Штип е добра вест и значи нови работни места. Тоа е нов свеж капитал кој што би влегол во општина Штип и ние како општина ќе продолжиме да овозможуваме добри услови за работа како на странските, така и на домашните компании, така што се на се една убава средба во која што разменивме многу мислења, предлози и идеи. Бочварски забележа дека како локална власт се подготвени да им излезат вресред на компаниите кои бараат проширување на своето производство, со што ќе им се возможи и побрзо да инвестираат. Собраниската комисија за здравство на денешната седница со 4 гласа воздржан и 2 против го проследи на понатамошна постапка на пленарна седница во собранието. Предлог законот за изменување на законот од заштита од пушењето по скратена постапка поднесен од претениците на СДСМ и ДУИ. Целта на измената на законот за пушење е дел од еден став на законот кој го дефинира просторот за пушење надвор од угостителскиот објект. Новите измени се во насока да се чуат мислењата на сите, и на пушачите, и на непушачите, како и на лекарите, и на угостителите. Сепак, пушењето е дел од секојдневието, а анкетираните со своја размислување и став. Мислам дека може да се направат посебни простори за пушачите, кој сака да си пуше, да си седи у тие простори, кој неќе, да се биде на чисто.
пошто и ја како пушач на мене ми смета та чурлава и мислам дека треба тоа така да се реши. Моментално законно подобро да не се пуши од кога да се пуши. Мислам дека е многу подобро вака како што е сега и не треба ништо да се менува. Не е лоша идејата. Нека има посебно, сега зашто да не, у кафичите ке си отидат, ке си седнат младите, ама ако ке треба да запушат, ке си идат некоја просторија да има посебна. А иначе за закон да се забране да не пушат, не е зашо. Секој си има своја право, јас не ќем да пушам, ама не значи па други од до мене да не сака. Вака да си има простор и нека си постоја закон. Само на отворени места да се пуша. А во кафолинијата да има ли просторија за пуша? Да, треба да имам кафолинијата просторија. Просторија да се пуше там, одделни просторија. Само може надвор на отворено, иначе на овакви јавни места не треба. Мислам дека треба да има посебен дел за пушачи и за непушачи, значи секој да си има своја катче. Кафолинијата? Значи, исто и кафичите, да, значи има пушачи што сакат, нели, задоволство му со кафето и цигара. Значи треба да има посебен дел за пушачи и за непушачи. Според податоците што се презентирани на јавните расправи по предлог измените за законот за пушење, 640.000 луѓе во Македонија или 37% се пушачи и македонските граѓани се трети во светот по бројот на испушени цигари годишно. Кривична за напад на службено лице од полицијата денеска заработи 33-годишен кочанчанец. Имено инцидентот во кочанската полиција беше пријавен во ноември минатата година, за време кога полициската службеничка била на должност со приправник, констатирала сообраќаен прекршок од сега осомничениот ГЈ, стопирајќи го возилото што го управувал на улицата ВМРО. Тој не застанал, туку го отворил прозорецот на автомобилот и упатил на вредливи зборови. Покусо време откако го паркирал возилото, дошол до полициската патрола и продолжил со навредливи зборови кон полициската службеничка. Потоа ја фатил за елекот и почнал да ја турка, нанесувајќи повреди на рацете. Стои во сообштенијето од полицијата. Кочанчанецот според пријавата на полицијата кривично ќе одговара за напад на службено лице при вршење работи на безбедноста. Тест пробите на младиот фудбалер Марио Гоцевски во Лудогорец течат во најдобар ред. До сабота ќе тренира со младите до 19 години, кои се шампиони на Бугарија, а потоа ќе биде префрлен во Б тимот на Лудогорец. По првичата информација на Ирис Телевизија за тест пробата во шампионат на Бугарија Лудогорец, младиот играч Абрегалеца Марио Гоцевски се огласи со нови пояснувања и детали. Имено тој до сабота ќе тренира со младиот тим до 19 години, кој е шампион на Бугарија и е составен од најдобрите фудбалери од цела Бугарија. Тренерот Јури Васев е задоволен од квалитетите на Марио и има добро мислење околу тактичките израшувања на средината на теренот. Тешка е конкуренцијата, бидејќи вообичаено во оваа академија фигурираат бугарски фудбалери. Над преворачкиот карактер за тимот на младите на Лудогорец за 19 години наскоро завршува, а потоа најдобрите играчи ги префрлаат во бет тимот на Лудогорец. Како да е, младиот Марио Гоцевски останува и понатаму на тест проба во тимот на Лудогорец, а за неговиот моментален ангажман целосно е запознат шефот на стручниот штаб на Брегалница Емил Грнев, кој за 17 јануари е има закажено и првата прозивка во Штип. Синоќа се одиграат две средби од вториот ден на турнирот во мал фудбал Водеци 2018, на кој се постигна дури 12 голови, а вечерва на програмата ќе бидат два нови надпревари. Мошто атрактивни ефикасни беа двата надпревари во рамките од турнирот Водеци 2018, кои се играат во салата на основното училище Тош Арсов. Во првиот меч, по возбудливо и до крај неизвестна игра, тимот на Лап Дип ја победи екипата на СВР Штип со резултат 4:3. Во вториот надпревар општина Штип беше подобро и ја победи екипата на Балекс со резултат 4:1. Вечерва на програмата се нови два надпревари во кои се среќаваат. Во 18:30 ќе се сретнат Аутохамер и Далга, а во 19:15 ќе играат Цунами и Ел Тигре. Со спортот се одјавуваме од вестите на Ирис Телевизија. Пријатна вечер.